Бигорски манастир или Свети Јован Крстител е наречен Бигорски бидејќи е изграден од Бигор. Се наоѓа во близина на Ростушена надморска височина од 750 метри. Во овие простори за времето на цар Самуил, во прекрасните падини на планината Бистра се подвизувал некој многу добродетелен монах Јован со потекло од Дебарскиот крај. Особено голема љубов негувал кон најголемиот меѓу од жена родени, Свети Јован Крстител. Еден ден додека се наоѓал во шумата кај изворот во близина на неговата испусница, догледал силна и чудесна светлина меѓу дрвјата што се издигала како огнен стол. Кога се приближил кон светлината, ја забележал како лебди иконата на честниот претеча, осветлена со необичен блесок. Восхитен, но и обземен со страв, Јован паднал пред иконата и му се заблагодарил на Бога и на неговиот крстител. Ја земал иконата и се погрижил да изгради привремен дом. Тој никогаш не го заборавил местото каде што се молел и во 1020 година подигнал храм во чест на Јован Претеча, каде ја поставил чудесната икона. Раички манастир или Рајчички се наоѓа во дебарското село Рајчица на брегот на Дебарското езеро. Тоа е женски манастир. Името на манастирот или манастирската црква е Свети Ѓорѓи Победоносец. Посебен благодет се моштите на Свети Ѓорѓи. Се верува дека овие мошти со молитва и поклонение исцелуваат од сите болести. Од моштите се шири многу прекрасна миризба од 2003 година од кога се тука во овој манастир. Овој манастир е основан во почетокот на 17 век како метох на Бигорски манастир.
Вевчани држава во држава. Во Вевчани се е во знакот на водата. Има толку многу вода во одредени периоди на годината што на моменти можете да помислите дека се наоѓате во рурална Венеција. Првите податоци за Вевчани како село се среќаваат на крајот на 19 век. Се наоѓа во близина на Струга. Вевчани е познато по Вевчанскиот карневал кој се одржува секоја година на 13 и 14 јануари по повод Свети Василие. Освен Вевчанскиот карневал во Вевчани познати се Вевчанските извори, сместени северозападно од Вевчани на источните падини на планината Јабланица, на надморска висина од 950 метри. Главниот извор е сместен во отворот на пештерата. При оваа наша посета, главниот извор беше пресушен. За жал, не успеавме да го видиме. Вевчани е познато и по културното богатство како што е старата архитектура, која што Вевчани ја носеле од разни краеви на светот. Вевчани има 19 цркви, манастири и параклиси.